Жените фермери имаат поголема предност и тоа е едно плюс за нас, за жените и општо за фамилиите. Тука во Преспа многу се работи со ИПАРТ програмата и со националната програма. Цената на тракторов е околу 13.000 евра. Го добивме преку програмата ИПАРТ. Со овој трактор ни имаме 65% повратни пари. Исполнувајќи ги условите како носител на фирма, жена земјоделец, така ги остваривме правата да добиеме тоа што го баравме. Имаме досега земено 3 трактори и приклучна механизација за обработка на почвата, како приколки, плугови, фрези. ИПАРТ програмата е добра како средство за финансирање. Од ИПАРТ средства сме користеле два пати. Имаме современа лабораторија, а квалитетниот производ секогаш е продаден. Тоа се случува и во нашата млекара, дека се што ни е досега преработено и продаено. Користиме од 2012 година, а веома со значајни, пошто со овакве линии е доста скупе и наравно да помоќ од 50% увек значи.